Во саботата во Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ се одржа општинскиот натпревар во роботика, на кој се бираше тим кој ќе ја претставува Македонија на меѓународниот натпревар кој ќе се одржи во Република Србија. Поконкретно за натпреварот од изјавата на професорот Гордан Атанасов. Фрст Лего лигата не е само роботско такмичење, туку сеопфатна програма која преку истражување на проекти со тимска работа, програмирање и конструкција на роботи, децата од 9 до 16 години треба да ги заинтересираат за кариера на научно-технолошките полиња. Во светот оваа сезона ќе учествуваат повеќе од 300.000 ученици од целиот свет. Децата не работат едни против други, туку сите заедно откриваат и решаваат проблеми од секојдневниот живот, поврзани со водата, која е научна тема на овогодишното такмичење. Оваа година ние ќе учествуваме на републичкиот натпревар во Република Србија, каде што ќе учествуваат 19 екипи од Србија и ние, и воедно ние ќе бидеме прв тим од Македонија кој што ќе учествува во оваа лига. Наша наредна цел е во наредните неколку години да можеме да основаме и наша лига републичка, со која што ќе можеме директно да пратиме три екипи или три тима на Адриан лигата во Словенија, која што се состои од регионите Хрватска, Србија, Македонија и Словенија.